свеста кај граѓанинот е поразвиена отколку политичката култура кај политичарот. Денес ми се чини граѓанинот и при изборот на претходната влада 2000 која беше 16-17 со формирање 17. И при ова, особено овој период долкот тогаш до денес, после огромното разочарување од претходната влада, граѓаните бараат две работи: да нема корупција, не можат да поднесат веќе корупција, и правда. Онаа влада која што ќе го испорача тоа, овие две работи, многу повеќе гласови ќе добие отколку она, за жал, се уште обстојува тоа, која што ќе постави функционери на директорски места, не соодветни, но локални, ќе се изразам народски фраери, локални моќници, кои наводно можат да им донесат 500.000, 2.000 гласа во малата средина. Никој веќе не може директор да донесе 2.000, 5.000 или 500 гласови во локалната средина. Гласовите граѓаните почнуваат да сваќаат дека ќе ги дадат за оние што стварно ќе ги остварат ветувањата, а тоа е спречување на корупција и правда. Здраво. Ова е подкастот In Media Sres. Јас сум Константин Битраков. Денес ќе зборуваме за именувањето или неименувањето на професионалци како директори и други функционери во јавната администрација. Ќе разговараме со професорката и судија во Уставниот суд Ана Павловска-Данева и Јулијана Карај, која е виш истражувач во Институтот за европска политика, попознат како ЕПИ. Професорка, мерит системот при именување на функционери, особено директори, во јавната администрација честа тема во јавноста, и ако направиме наједноставно истражување на веб, значи на интернет, едно пребарување да пишеме мерит систем, директори, заслуги и така натаму, ќе добиеме стотици илјадници резултати, но некако се чини дека не е докрај јасно што тоа значи. Дали може да објасниме по наједноставни неколку реченици и зборови што во суштина значи системот на заслуги или професионализација на директорските места и функционерите во јавната администрација? Па токму како што кажа Константин, мерит системот е систем на професионални заслуги. И тоа е сосема спротивно на така наречениот спојл систем, кој што всушност значи систем на добивање на функции по партиска или политичка основа. Мерит системот во своја или вработување во јавниот сектор по основ на професионални заслуги добива своја целосна форма и треба да добие целосна форма и целосно биде имплементиран само кај државните службеници. Значи, оние луѓе што се од кариера во јавниот сектор, оние луѓе што директно ги нудат услугите на граѓаните. Тој важи за лекарите, тој важи за професорите, за учителите, тој важи за државните службеници во министерствата, во локалната самоуправа. Оние кои што се постојано вработени. Така е, кои што се вработуваат од кариера, кои напредуваат во текот на нивната кариера и кои нам на граѓаните ни пружаат директно услуги што треба да ни ги даде државата во некоја смисла на зборот. Кај функционерите е малку поинаку се пристапува при имплементација на овој мерит систем, не само кај нас многу поинаку се пристапува, но во светот генерално тој не се применува во негова полна форма. Зошто? Затоа што функционерот самиот збор кажува дека е избран на мандат или е именуван, а ако е избран или именуван, тоа значи дека е избран или именуван или поставен таму од некоја политичка структура, и кај нив мерит системот подразбира мала комбинација апсолутно на нивна стручност и професионалност, борувам на директорите, на функционерите, но истовремено и блискост до политичката идеологија на оние кои што се на власт, односно оние кои го именуваат или избираат. Се разбира, тука не зборуваме за блискост со лице, затоа реков, туку не, со така, размислувањата, програмата може би. Блискост до политичката идеологија, што само по себе не значи блискост до министерот или премиерот или некој градоначалникот, туку блискост до политичката идеологија, што само по себе исто така не значи дури ни партиска припадност. Тој може да не е партиски кадар, но идеолошки да ја поддржува политиката на владеачката елита. Предпоставувам дека тоа е на линија и на размислувањата на ОЕЦД, Организацијата за економска соработка и развој, во една нивна студија која што се вика Владите на прв поглед, Government at Glance, пишува D1, директорите, тие ги градираат по нивоа, треба да бидат лица кои што постигнуваат баланс помеѓу владината програма и стручноста. Така. Значи да може да ја практично спроведат владината програма. И сега ако тргнеме од таа премиса дека овие се некои лица кои што се функционери и треба да бидат блиски до политиките на владата, и дојдеме на теренот на нашата држава, до кое ниво би можеле ние да зборуваме за апсолутна
примена на мерит во смисла на директорите, а каде говориме за некое мешање на или за некој мешовит принцип. Сега не зборувам за градацијата на вработе наспроти функционери, туку и кај самите функционери. Дали е исто директор на јавно предпријатие, директор на орган во состав на министерство, самостојен орган така, и така натаму. Значи, кога станува збор за установите, на граѓаните, на пошироката јавност не е точно јасно што значи установа, значи тоа се институции од областа на здравство, болниците, медицинските центри, клиниките, поликлиниките и така натаму. Училиштата, факултетите, центрите за социјална работа, центрите за згрижување, градинките за деца, за возрастни, старечките домови и така натаму. Тука треба во целосна форма да биде мерит системот, односно се бараат стручни кадри. Најдобро би било да бидат одвнатре, значи тоа да бидат веќе вработени во тие установи, во тие институции, и кога ќе дојде одредена политичка елита на власт, со која тие се идеолошки блиски, тие сметаат дека е истовремено и стручен, но и ги дели нивните вредности политички, да биде именуван или назначен таков човек. Веќе кај, значи, претежно да се гледа да е однатре професионалец кој треба да ја заземе функцијата. Дури таквите во поразвиените демократии, во поразвиените општествата со поразвиена политичка култура, не се менуваат со менување на политичката елита. Зошто директорот на една клиника, да, ако одлично си ја води работата, или на некакво оделение внатре во клиниката, би бил раководителот менуван. Мандат и се го завршуваат така мандатот. Е. Кај нас тоа, за жал, се случува. Се случува токму во здравствените установи каде што најмалку треба да се случува. Гледајте прво секоја влада што прави при промена на власта. Прво ги назначува директорите на клиниките, на медицинските центри и така натаму. Од друга страна, вие понекогаш се случува таква состојба да затекнат претходно со катастрофални кадри, што дури и граѓаните одобруваат, па и колегите, дека требало навистина да се смени тоа, затоа што претходниците направиле ист таков чекор кој негативно влијал врз менаджирањето на таа установа. Така е, во еден магиепсен круг, каде што секогаш се менуваат, и сега дали новата власт ќе го одбере правиот или не, тоа веќе зависи од тоа какви ветувања во предизборие таа дала. Што е страшно, бидејќи мерит системот не подразбира да се ветуваат директорски стручни позиции. Од друга страна, ако зборуваме за класичните органи на државна управа, инспекторати, управи, УИП, например, управата за јавни приходи, управата за извршување на санкции и така натаму, тоа се класични државни органи директно под капата на извршната власт. И тука погрешно зборува секој кој сака да наметне чист мерит систем. Тоа го нема никаде во светот, па не го има ниту кај нас. Тие директори се дел од извршната власт, тие директори ги именува и треба да ги именува и секогаш ќе ги именува или избира на конкурс. А извршната власт и за нивното добро функционирање, заслугите ќе ги сноси ресорниот министер, како и целата влада, како и премиерот, и обратно, нивното лошо функционирање, нивното лошо менаджирање, нивното незнаење или погрешен избор, последиците негативни ќе ги сноси повторно владата. Ние се обидуваме да идеме од една во друга крајност. Ние правиме класичен спојл систем кај државните службеници, оние што треба бидат најстручни, ги вработуваме исклучиво партиски, за жал, па после кога ќе дојат новите министри, не може да се снајдат, велат, немам ни еден добар во службата. И после само нови се вработуваат, така, и постојано расте бројот. А од друга страна, од друга страна, ги се именуваат директори од страна на влада, и одеднаш ние велиме, ама зошто владата ги сменила директорите, па дури се дрзнуваат и одредени странски експерти да доаѓаат од нивните држави, во нивните држави тоа исто се случува, а нам ни вела треба класичен мерит систем. Како тоа класичен мерит систем за директор на инспекторат или за директор на УИП, кога ти имаш една економска политика, качување на даноци на пример, или рамен данок, се едно, и тие веруваат во тоа и треба да ја спроведат, а да ставиш директор од претходната власт да го оставиш, кој што имал способна спротивна економска идеологија, економска политика. Од тука, за ваквите директори или функционери на класичните органи на државна управа, апсолутно мора да бидат стручни, треба да бидат избрани на конкурс, но многу е нормално, да не се лажеме, дека треба да бидат блиски до извршната власт, бидејќи извршната власт, односно владата, ја сноси одговорноста за нивното добро или лошо функционирање. Кај нас некако се чини во јавноста, подолго време се чини дека тоа се наметна, особено последниве, може би 5-7 години, дека слободата на владата да одлучи помеѓу неколку кандидати во вакви случаи,
кои што, велам, сите ги имаат професионалните, да речеме, квалификации, меѓутоа имаат различни верувања, различни програми и слично, дека е нешто страшно, односно, кога велам слободно одлучување, мислам на она озлогласеност, дискрециона властување. А уствари, по она што вие досега го рековте, треба и да има дискрециона властување за од овие лица кои што имаат професионални квалификации, ние да го избереме најдобриот. Ако добро, разбирам. Владата, што и да значи тоа, тоа секако не значи дека владата на седница владина ќе ги врши интервјуата и селекцијата на директорите на кандидатите кои конкурирала. Дали тоа ќе биде владин орган, владина комисија некоја што ќе одлучува, во различни држави различно е тоа решено. Треба да го избере најдобриот кандидат според нивните преференции, вие го нарекувате тоа дискрециона овластување, може би е и дискрециона, според преференциите на комисијата владина што ќе го врши изборот. И тука можеме да кажеме да, таа има дискреција и треба да има дискреција. Но, за да дојде тој кандидат до селекција од страна на владата, треба да исполни сериозно високи услови. Е, тука ние го имаме проблемот што нашите закони, кои ги предвидуваат критериумите кои се може биде директор на една државна институција, т.е. на еден државен орган, не пропишуваат сериозни и објективни критериуми. Да има завршено високо образование, 300 кредити, односно не е ни 300, 240, сега идат и на намалување со 180 последниве години, или 7/1 образование, она 4 годишно факултетско образование од минатото, и да има 5 години работно искуство. И тоа што често значи не се ни специфицира какво работно искуство. Ништо тоа не значи. Но, ако во законот ставите дека тој треба да има 10 или 15 години работно искуство во материјата со која што конкурира, на која што конкурира да раководи, дали се тоа даноци, дали е тоа инспекцијски надзор, или е работење во затвори за да бидеш директор на управа за извршување на санкции и така натаму, дека треба да биде дипломиран правник или треба да биде дипломиран економист со конкретно образование, значи 15 години, да има некакви сертификати, да има настапувано на конференции меѓународни или домашни, да има одредени дипломи, надпревари, да бил најдобар студент во генерацијата и така натаму. Има многу критериуми што може да се предвидат. Ти веќе во старт ги ограничуваш своите во наводници партиски кадри, само најдобрите од нив да ти конкурираат и после слободно повели избери меѓу нив. И ние нема да имаме проблем тогаш ако ВМРО ги бира блиските до ВМРО, ако СДСМ ги бира блиските до СДСМ, ДУИ ги бираат или останатите блиските до својата партија. Ама претходно сме убедени дека тие луѓе што се идеолошки или партиски блиски до нив, исполниле високи критериуми, еднакво како што исполнили некој што не е политички близок, но се високи тие критериуми, тогаш немаме проблем да ги изберат тие што препаѓаат на таа политичка елита. Кај нас, за жал, тоа не постои. Јас на ова, на оваа тема од аспект на нашите закони, како што и, впрочем, вие знаете, ние сме разговарали неформално, во текот на моето докторско истражување ги успеав да ги лоцирам сите закони со кои што се формирани органи во состав на министерствата или самостојни органи на државната управа. Тоа се околу 50 на закони посебни. Најчесто условите се, како што рековте, високо образование, 3 или 5 години искуство, некаде ретко пишува искуство од областа, меѓутоа и тоа ништо не значи. Работно искуство во областа на економијата. Так. И се и ништо значи буквално тоа. Како да го надминеме ова законски? Значи, можеме ли ние да обмислиме законско решение, да, дали треба сите овие закони да ги менуваме или со еден закон да воспоставиме повисоки критериуми, тоа, па потоа со дополнителни закони само дополнително. Константин, тоа ни една влада не го сака, иначе постои елегантно законско решение, тоа би требало да биде еден мал неоптеретен закон со неколку законски одредби каде што ќе се предвидат основните услови прво што треба да бидат исполнети, дека минимум работно искуство во областа треба и ќе одреди владата 8 години, 10, 15, зависи што ќе одлучат и со какви кадри располагаат. Се разбирама да не се оди под некој минимум стандард, а после со материјалните, со посебните закони ќе се утврди точно која е таа област. Исто така да се ограничат, да речеме, бројот на членови на управни одбори. Па ние не знаеме ни колку управни одбори имаме, надзорни одбори и членови на тие управни и надзорни одбори. Да. Зошто имаме потреба од 11, 13, 7... Ако веќе мора да има управен одбор како контролор на инокосниот орган на директорот, може да биде со 5, може некојаш да биде и со 3, некоја комисија. Ние немаме под 7. Ке се ограничи паушалот кој што им се дава, паричниот надомес. Во закон може да стои дека за да бидеш член на управен одбор на било кој државен орган и институција, нема да има повеќе од 100 евра месечно.
Тоа не е нивна професија, тоа го прават како дополнителна дејност, надзор. И на крајот на криштата ќе се ограничи со тој посебен закон можноста да се поставуваат постојано веде директори, односно вршители на должност, она тесно грло што кај нас секоја влада го користи и луѓе што воопшто не исполнуваат законски услови, значи дури кај оние добрите закони кои што имаме некои високи критериуми, го заобиколуваат законот на тој начин што ќе постават вршител на должност на 6 месеци, па уште 6, па уште 6, ние сме имале во минатото кога вршители на должност цел мандат истерале 4 години. Имаш и повеќе, имаш и 7 да години, 14 мандати на ВД по 6 месеци. Така, еден од нив беше директор на затвор, па требаше после неколку години да дојде Европска унија да ни интервенира, дека ќе напиша во извештајот, ако не би да тргнат, бидејќи не исполнува законски услови, а како веде му го продолжуваат секој 6 месеци мандат. Кога се спремав за нашиот разговор, ова ми беше многу интересно, најдов на стенографски забелешки од собранија од 2007 година. Mm-hmm. Во 2007 година пратениците дискутираат за закон за јавни предпријатија и една пратеничка вели: бараме во законот да се ограничи оној кој што еднаш бил вршител на должност директор на јавно предпријатие да не може повторно уште 6 месеци да биде вршител на должност. Еве денес 2024 година повторно немаме таква одредба во законот за јавно предпријатие. А нема тоа ни една влада не го сака. Значи очигледно нема желба. Нема желба и се уште нема созреана политичка култура. Видете, проблемот кај нас е што се уште политичарите, па за жал и нова влада која што нема ни 100 дена уште, мислат дека политички поени се добиваат и политички гласови на избори се добиваат исклучиво преку вработување во јавниот сектор. Било да се тоа во рамки на државните службеници вработување или пак поставување на функционерски места на своите блиски. Јас сум длабоко убедена дека тоа не е повеќе кај нашите граѓани главен критериум за определба на изборите за кого ќе гласаат. Беше еден долг временски период за жал. Вработување во јавен сектор, поставување на функционери беше основната мотивација за кого ќе го дадам гласот и на која партија ќе се налепам, која најмногу ќе ми учини. Тоа е класичниот спојл систем. Денес свеста кај граѓанинот е поразвиена отколку политичката култура кај политичарот. Денес ми се чини граѓанинот и при изборот на претходната влада 2000 која беше 16-17 со формирање 17. И при оваа, особено овој период, долг од тогаш до денес, после огромното разочарување од претходната влада, граѓаните бараат две работи. Да нема корупција, не можат да поднесат веќе корупција и правда. Онаа влада која што ќе го испорача тоа, овие две работи, многу повеќе гласови ќе добија отколку она, за жал, се уште обстојува тоа, која што ќе постави функционери на директорски места, не соодветни, но локални ќе се изразам народски фраери, локални моќници, кои наводно можат да им донесат 500, 1000, 2000 гласа во малата средина. Никој веќе не може, директор, да донесе 2000, 5000 или 500 гласови во локалната средина. Гласовите граѓаните почнуваат да сваќаат дека ќе ги дадат за оние што стварно ќе ги остварат ветувањата, а тоа е спречување на корупција и правда. Но уште не созрева кај политичарите. Тоа и се случи на претходната влада. Огромен број вработувања имаше. Огромен број на функционери, ставани блиски до партиските кадри, блиски до партиските функционери, катастрофално изгубија. Истото ќе се случи на оваа влада, бидејќи тргна со големи очекувања, бидејќи гласовите што ги добија беа гласови контра претходната, заради лошото работење на претходната и разочарувањето. Продолжат ли со тоа дека поставувањето на директорите на овој или оној директор ќе ми донесе гласови, исто ќе резултира како и претходната. Се разбира, ако се постави директор кој што ги има сите потребни квалификации и е професионален, и работата ќе е подобра, и што ме работата на органот подобра, едноставно и граѓаните ќе се задоволни. Ние очекувавме, еве, да се трнам на страна од судството и разрешница на некои судски предмети, очекувавме дигитализација, поедноставување на процедурите, ефикасен инспекцијски надзор, и го гледаме тоа на секојдневно рамниште дека не се спроведува. Професорка, јас ви благодарам. Мислам дека ја опфативме темата од сите аспекти и ни дадовте многу за размислување, едноставно и интересно за гледачите, некои теми кои што може би ќе ги потикнат на дополнителни прашања, па и дополнителни епизоди. Јас ви благодарам за денешното гостување. Имаме втора нова гостинка во студиото. Продолжуваме да разговараме на истата тема. Предходно со професорката Ана Павловска-Данева малку разговаравме
за состојбите во Македонија во овој домен и сега Јулијана, поради и вашата специализација, односно специализацијата на вашата организација, сакам малку да разговараме за европските стандарди, односно европското искуство. Значи, ако зборуваме за мерит системот при именување на директори и други високи функционери во јавната администрација, што би можеле да извлечеме од европското искуство, односно искуството на европските држави, бидејќи ние на ниво на ЕУ баш и немаме воедначени унифицирани стандарди во овој поглед? Значи, што тие велат, односно што тие практикуваат при изборот на директори, членови на управни одбори, има ли управни одбори, како е тоа уредено во земјите членки на Европската унија, оние кои што ги обсервираме, ние се стремиме да сме како нив? Прво благодарам на поканата и еве да почнам. Значи, кога зборуваме за европските критериуми, односно вредности, обично Европската комисија веќе години наназад се подпира на анализите на Сигма ОЕЦД, бидејќи тоа е една заедничка иницијатива на ОЕЦД и на Европската комисија. И сега кога зборуваме за топ менеджери, односно висока раководна служба, тоа според Сигма ОЕЦД се однесува на она највисоко ниво на професионалци во администрацијата, односно во државната служба, кои што се во директна интеракција со политичкото ниво, односно со политичките лидери. Значи, тие не се политичарите, туку се тие една врска која што треба да се воспостави меѓу административната структура и меѓу политичарите. Значи, тоа не се, тоа се фактички државните секретари, секретарите, а не се премиерот, вице-премиерот, министер и заменик министер. Ако може само да допојасниме, значи го имаме ние министерот како едно раководно лице во министерство и над него нели премиерот. Имаме служба во министерството. Државниот секретар е практично на врска помеѓу министерот, так, и неговата волја пренесува надолу во администрацијата, во службата. Да, и тоа е исто така. Директор на еден орган кој што владината програма треба да ја спроведе и слично. Значи, зборуваме сега за овие позиции, да, и Сигма, како што рече, поставува стандарди за нив. За нив, да. Кои се тие стандарди или искуства или препораки? Тие кај нив се нарекуваат топ менеджери, кај нас во нацрт законот висока раководна служба долго време се високи раководители, да, се наречени. Се обидуваа да најдат термин кој би одговарал на топ менеджмент. И сега она според кој што треба да се водиме според принципите на Сигма е ефикасно лидерство, односно тоа се постигнува преку ангажирање на лица кои што имаат соодветни компетенции, вештини, кои што би постигнала некаква професионална автономност, односно на кои што би им се дала автономност во извршувањето на каква таква, мислам, во извршувањето на своите задачи, исто така кои што би биле отчетни, кои што би биле респонзивни. Сега, исто така, позициите на овие високи раководни службеници треба и да станат атрактивни кон некој кој што би аплицирал за таа позиција, бидејќи нели нацрт законот, ако некогаш се донесе и ако почне да се спроведува, ќе има распишување оглас и врз основа на тој оглас ќе треба одредени лица да аплицираат, што значи дека постапката треба да биде отворена, јавна, транспарентна, фер, платите исто така треба да бидат компетитивни на тие лица кои што ќе бидат на тие позиции. И исто така треба да постои едно премостување на сите кариерни ризици, тоа што значи досега и дискреционо се назначуваат, но и дискреционо се разрешуваат. И најчесто при промена на политичка власт и потоа и нова, да, влада се разрешуваат, сите се именуваат нови. Си оди државниот секретар. Дури ако не грешам, во еден временски период имаше и со едно решение беа стотици директори разрешени. Сега, како да го постигнеме овој баланс помеѓу стручност и од друга страна некоја блискост или делење на идеологијата на власта, на политичката власт? Добро, секако високите раководни службеници треба да ги исполнуваат целите на институцијата, односно надлежностите на институцијата, да ги следат и мисијата на владата, целите на владата како таква, и при тоа нивната работа ќе биде и редовно оценувана. Значи, они не можат да бидат независни од политиките на владата, значи нивните цели треба да бидат воедначени, меѓутоа начинот на кој што ќе дојдат треба да биде поинаков од оној начин на кој што доаѓаат сега. Затоа што сега обично се знае едно лице
е, си знаат кој ќе дојде и тоа едно лице ќе биде секако именувано. Дел од законите и сега предвидуваат јавен оглас, меѓутоа она што е интересно е дека јавниот оглас прво, како пред многу години, се објавува во два вестници, такви се најчесто законски одреди. Два вестници од дневниот печат, од кој што едниот е на јазикот, кој што го зборуваат заедниците кои не се мнозинство. И од друга страна, немаме ние практично и увид во тоа дека некоја се пријавуваат многу лица. Дали тоа значи дека и нема ни доверба кај нас, пошто го спомна и ти тоа, да, менаджерите, оние кои што навистина може би можеле да управуваат добро со еден орган, па и не се нешто мотивирани. Дали е тоа немање доверба, дали се нивните примања, дали е ризикот дека ќе бидам разрешен утре, што, например, е главната причина и како да го премостиме, како да го направиме поатрактивно местото на еден директор, да речеме. Еве овде кај ќе се надоврзам на нашиот монитор што го вршиме, пар монитор, односно монитор на реформата на јавна администрација, тој го правиме, тоа го правиме уште од 2017 година. И на одите, и нашите, и унија на Европска комисија се на иста линија, дека сепак до некаде само се почитува оној систем на заслуги, фамозниот мерит систем. Зошто е тоа така? Заради тоа што лицата кои што стануваат државни секретари, може би да, доаѓаат од редот на административните службеници, но како? Тие се назначени може би 2-3 дена или месец дена пред да бидат именувани. Значи, они се назначуваат на B4 позиција, тоа е значи најниското раководно звање, раководител на оделение или помошник на сектор, раководител на сектор. И велиме доаѓаат од редот на административните службеници, доаѓаат, меѓутоа доаѓаат наменски. Значи, се знае дека тој човек ќе биде именуван за државен секретар. Да поясниме за гледачите. Значи, во законот за административни службеници, ние некогаш можеме малку на едно ниво несватливо да разговараме кој што сме во ова област, кој што ги следиме во законот, пишува дека државен секретар на едно министерство може да биде лице кое што е раководно, да, раководен административен службеник во моментов. Многу често се случува лице да се вработи и неколку дена, недела дена, месец дена после вработувањето на оглас како раководител на сектор или оделение да стане државен секретар. Так. Она што тука е уште полошо е што откако нема да е веќе тоа лице секретар, ќе се врати на позицијата раководител заради тоа што останува на таа, да, позиција. Или државен советник, зависи од каде дошол. Ние спремаме и го спомнати закон за висока раководна служба, односно имаме еден нацрт, беше објавен во 2019 година и 2021 година ревидиран нацрт, а чинам дека 2017-та почна да се најавува во јавноста. Се тука имам две прашања. Прво, имаме ли ние изгледи реално да се усвои вакво нешто како лична проценка? И второ, имаме ли репер од каде што ние ги црпиме искуството дека ваков закон, како што имаме ни објавено, треба да постои кај нас? Зборувам од европските држави, нели ние се стремиме кон нивните стандарди, велиме дека треба да се именуваат лицата поради целосна интеграција во Европската унија врз основа на принципот на мерит. Значи, има ли изгледи и во суштина имаме ли ние бистински репер од каде сме го црпеле ово искуство? Реперот, односно искуството, е повторно принципите на Сигма, бидејќи законот се подготвува со нивната експертиза. Значи, сепак е некој рамковен, да речеме, закон, во кој што нивните принципи, низ одредбите провејуваат. Но не може да речеме дека има држава која што има ваков сличен закон, па, конкретен не, пример. Ваков конкретен не. Меѓутоа, јас сметам дека треба да пробаме да донесеме ваков закон, иако, повторно ќе се вратам на нашиот пар монитор, една од методите со кои што се служиме при истражувањето е интервјуирање на лица. Значи, ние вршавме интервјуа со поранешни државни секретари, државни советници, вработени во администрација. Буквално сите беа на иста линија дека може би посебен закон не е потребен, туку може би во некој од постојните закони е добро да постојат одредби во кои што ќе се воведат некакви стандарди, критериуми, услови врз основа на кои би се бирале овие високи раководни службеници. Значи, не е есенцијално да се донесе нов закон, туку сепак да биде регулирано за да има стандарди и критериуми кои што некако би се почитувале и би имало некаква постапка, значи постапка на избор.
Сега не знам како ќе биде со таа комисија за, за селекција, тоа останува да видиме, може би треба да се донесе законот и да се проба како ќе се, како ќе изгледа спроведувањето. Тоа што реално и без законот секоја влада може да прави селекција. Значи не постои ни една законска одредба која што ја спречува владата со низините внатрешни тела, комисија за избор и именување, да спроведе селекција. Повеќе е недостаток на волјата што не се спроведува селекција. Во смисла на тоа дека дури да нема законска обврска да има јавен оглас, кој што ќе се објави по медиуми и така натаму, може да се објави. Дури да не постои законска обврска, се согласувам. Нели да има интервју, да. Може да има. Ако се сака, и ако се сака да се донесе вистински квалитетно лице на таа позиција, зошто да не? Исто, ја истото го викам и за самиот политичар. Зошто па и политичарите да не исполнуваат услови согласно целта на институцијата во која што доаѓаат? И ја би сакала да видам некоја CV на министер кој што би се вклопило идеално на, во ресорот во кој што дошел. Значи не мора да биде само државниот секретар и министерот е, би било фино да исполнува некакви услови за местото на кое што е именуван. Забележуваме ли прогрес според тебе, било каков, бидејќи вие вршевте мониторинг на стратегијата за реформа на јавна администрација 2018 година и вршевте мониторинг практично заклучно со носењето на новата стратегија 2023 година. Ако ги споредиме двете стратегии, кои што истото министерство си ги усвоило, и ако споредиме резултати, има ли било каков прогрес во поглед на примена на системот на заслуги, ова што го зборуваме? Во однос на овој конкретен проблем, нема, бидејќи беше наведено дека треба се донесе закон. И што не е донесен законот, значи нема прогрес. Истото е. И во нашите извештаи што ги подготвуваме од 2017 до сега нема прогрес заради тоа што и самите се ја наметнала таа обврска дека треба да се донесе закон. Со оглед на тоа што законот не се носи и начинот на кој што се гледа да се постигна некаков прогрес, а токму ова што го зборавме предходно, кај вработувањата на државните секретари од редот на администрацијата. Тука малце успеваме. Тоа е 2014 година внесен ово закон. Како обврска со тоа што реално државни секретари се 20 во целата администрација, тоа чисто да, многу. Да разјасниме за гледачите. Значи 20 министерства има државен секретар, а директори па се 70 само на органи во државна управа, ако ги броиме јавните предпријатија, уште 100 и ако одиме веќе со јавните установи, уште 900. Така што може би и лесно е решливо за државните секретари, во крајна линија и министер секој сака да има добар секретар кој што ќе раководи работата, меѓутоа некако како да нема желба реална кај директорскиве места и другите функционери, и да не се викаат директори, да се членови на колективно тело. Ако може во една реченица да резимираме, кои се препораките еве на Јулијана и на организацијата каде Јулијана работи ЕПИ, за да ги подобриме овие состојби со примената на системот на заслуги во јавниот сектор? Па бидејќи веќе толку долго се најавува овој закон и бидејќи го во сите извешта Европската комисија го спомнува и е во нацрт фаза веќе 7 години, би било во ред да се подготви и да се донесе и да почна неговото спроведување, па да видиме како... Зборуваме за законот за висока раководна служба, без разлика дали тој назив конкретен ќе користи, разлика. Кој што ќе ги регулира овие... Но, како што гледам и другите граѓански организации, граѓанското општество апелира да се донесе за некако цела во ова неуреденост, односно некако сива зона, се надеваме дека на овој начин ќе се надмина. Ќе видиме, затоа треба да прво да го донесат, да почне да се спроведува и можеби ќе се врати до вербата на и на квалитетни луѓе да се пријавуваат на тоа. Еве, можеби ќе се охрабрат и некои кои што досега не веруваат баш од овие причини затоа што мислат дека нешто во наводници е наместено, ако видат дека добро се спроведува, ќе се охрабрат и ќе аплицираат. Може би, ако се донесе законот и ние ќе се јавиме на некој оглас двајца како
како лица кои што се бават. Нека почнат некои прво, други, па ние ќе видиме како ќе се одвива. Добро. Јулијана, јас многу благодарам. Мене ми беше задоволство да го имаме овој разговор. Ги поздравувам сите гледачи и се надевам дека во некоја следна прилика на други теми ќе имаме исто така интересни разговори. Секако, благодарам.